ljubov milice. Ti bez majka, jaz bez tatko, rastev me. Godina po godina, moma stana ubava, a ja se raka ne ti povara. Deca bef me ne znaje, što je ljubov milice. Ti bez majka, jaz bez tako, rastev me. Godina po godina, moma stana ubava, a ja se raka ne ti povara. Ne me čekaj, milice, ede nastavi otrov na srce. Mislev ne si za mene, takva sreća ima me, eden bez drug da ostari me. Ne me čekaj, milice, eden stavi otrov na srce. Mislev ne si za mene, takva sreća ima me, jedan bez rup da ostari me. Zapre vreme to, da go sluša srce to, da li ke te ima moja milice. Ti od svetna gradina, vična ko samo vila, bela raka ne ti pobara. Tako zapre vreme to, tako sluša srce to, dalike te ima moja milice. Ti od svetna gradina, lična ko samo vila, bela raka ne ti povara. Čekaj, milice, eden stavi otrov na srce. Mislev ne si za mene, takva sreća ima me, eden bez rug da ostari me. Čekaj, milice, eden stavi otrov na srce. Mislev ne si za mene, takva sreća ima me, eden bez rup da ostari me. Takva sreća ima me, jedan bez rup da ostari me. Jedan bez rup da ostari me.
Добро вечер. Започнува втората полуфинална вечер на Пат до звездите. Се поблизу сме да ја пронајдаме новата македонска звезда. Вечера ќе слушнаме останатите пет кандидати кои што се представија во најдобро светло во претходните емисии. Само тројца од нив ќе одат во финалето на Пат до звездите. Како што е редот, Криси, ти ја препуштам сцената да не го представиш вечерашното жири. Благодарам, Вирица. Како и секоја емисија, така и ова, членовите на жирито ни се тројца. Првиот Бустин Вечерва е милиникот на младата популација. Кристијан Тасковски Таско. Добро вечер. Како си ми? Супер, одлично. Дали си спреман да дадеш позитивни, негативни критики на нашите кандидати? Тежок сум на негативни критики, меѓутоа дојдов малце порано, ги слушнав и имате одбрано крем дела крем тука од целото шоу, така да ќе биде тешка одлука вечера. Јасна вистина, ми е многу жал што вечерва ќе мораш да избереш само тројца. И мене ќе ми биде тешко, меѓутоа ќе гледам да го одберам најдоброто од сите што има што да понудам. Така, повели на твоето место. Хала. Вториот Густин Вичарва е момчето кое што негува македонската песна, како во Македонија, така и надвор од неа. Ѓоко Јовиќ. Добро вечер. Добро ден и дојде за прв пат во Пат до звездите. Благодарам на поканата, Криси. Јас се надавам дека си подготвен да ги дадеш своите критики, да го дадеш својот глас на па, еве, веќе неколку дена се подготвуваме и се надавам дека ќе кажеме право тоа што има да кажем. Јас сум сигурна во тоа дека ќе би избереш најдобриот. Дали ќе може претходно? Се надевам. Иако секогаш во Македонија има изворедно добри пејачи, така да ќе видиме. Јас сум сигурна дека ќе избереме најдобриот. Јоко, дали ќе може најпрво да ми се представиш со моја ветана, а потоа да седнеш на својата места? Да, обавезно. Со задоволство. Повели, стината е твоја. Благодарам.
Третиот Густин Вичарва е момчето што за втор пат ни е во Пат до Звездите. Тоа е композитор и продуцент. Ила Спасев, повторно во Пат до Звездите. Тука. А, може да се каже. И супер ми. Да, знаеме, затоа и повторно си тука. Најверојатно, не знам, сигурно. Благодарам што повторно си дел од Пат од Звездите. Се надевам дека и овој пат ќе го дадеш своите критики како што треба, своите позитивни работи кои што треба да ги споделиш со кандидатите. Ќе го избираме најдобриот. Најдобрите денеска, така? Најдобрите тројца, точно така. Да, се надевам и ќе дадам се од себе да се фокусирам и да тоа стварно биде, да бидат вистинските. Јас сум сигурна во тоа, бидејќи вие тројца сте компетентни за таа работа. Хвала. Ајде да одиме. Ајде. Сакав мома најличена, моја нестана, не ме засака, отворен ме откорна. Моја нестана, не ме засака, откорен ме откорна. Јаске оздраве, ама пусти ме рак, ратке по тебе, никако да помине. Пија да беб, ќе се отрезне, боле да беб, јаске оздраве, ама пусти ме рак, ратке по тебе, никако да помине. Со него кога минува, глава си наведнуваш, добра вечер ти ми велиш и заминуваш, а јас отруен продолжувам. Добра вечер ти ми велиш и заминуваш, а јас отруен продолжувам. Пијан да бе се отрезне, боле да бе, јас ке оздраве, ама пусти ме рак, рад ке по тебе, никако да помине. Пија да бе, ке се отрезне, боле да бе, јас ке оздраве, ама пусти ме рак, рад ке по тебе, никако да помине. Години поминале, коси побелеле, могу ле да ратке во сози легнова, не знам дали ке се разбуда.
гледа ратке во сози легнова, не знам дали ке се разбуда. Пијан да бев, ке се отрезне, воле да бев, јас ке оздраве, ама пусти ме рак, ратке по тебе, никако да помине. Пијан да бев, ке се отрезне, воле да бев, јас ке оздраве, ама пусти ме рак, ратке по тебе, никако да помине. Ама пусти ме рак, ратке по тебе, никако да помине. Добро вечер, уште еднаш добре ни дојдовте во Пат до звездите. Како сте ми? Таско, кај тебе има нешто ново, нешто убаво, а тоа е дека си доби синче, да те е живо и здраво. Да. Како се смоѓате по дома? Добре, турбулентно е малце, ама се привикнуваме полека-полека. Да не го, да речам, да не го карам, ама да не го подречам, супер е сега за сега, така да, окей сме. Одлично, како се снаоѓаш тека дома? Имаш многу поголема обврска и во студио имаш обврски, затоа што сите ние чекаме нешто од тебе. Дома се снаоѓам добро, студио веќе имам некој албум што е да речеме 50% спремен, се снимаше во Београд, во Србија, во студиото на Балкатон кај Раста, ќе искачи и под нивната издавачка куќа, така да полека-полека го спремам и тој момент само чекав малце да ми се посреди оваа ситуација, па да можам да тргнам. Оваа домова што имам ситуација да тргнам таму со полна пара. Одлично, секоја ти чест, чиститки за сето тоа. Јас се надавам дека за брзо време ќе излезе албумот и сите ќе се радуваме на сето тоа. Почекаме, ќе видиме. Таму негде септември, почеток на октомври би требало да искочи првата песна, па додалје ќе видиме како ќе иде. Супер. Дјоко, повеќе си надвор македонците од надвор од нашите граници. Добро, се враќаме во Македонија. Се враќаме, да. Така. Често патуваш, често си на турнии. Еден од посаканите личности си надвор од нашите граници. Дали сум во право? Па, би рекол дека тоа така. Благодарение на нашата публика, на нашинците надвор од Македонија, кои што навистина со топли срца не пречекуваат, не покануваат повторно и повторно и повторно и така да, еве, да си ги поздравам сите, значи од се срце да ми се здрави живи. Сите. Што има ново? Па ново се работи на нови песни, нови турнеи договараме, веќе февруари заминуваме за повторно за Австралија, Америка оваа година ќе ја прескокнеме затоа што навистина еве ако таско е со едно детенце, јас сум со 4 дечиња дома. Така да мора да посветиме малце повеќе внимание на нашите дома. Имаме нешто така некои турнеички низ Европа овдека, така да добро е сега. Мила, ти си втор пат тука, како што веќе кажавме. Ти си дел од нашата емисија, како домакин те гледаме. Што има ново? Со кого работиме сега? Од тогаш да ми текне сега. Дај Боже, мислам, супер би било тоа. Да, еве, си пуштавме нешто сега пред малце. Ете, што ќе има ново? Да. Не, супер, супер е, јас го почитувам многу, затоа што е еден од редките што две кариери води и забавна и народна во исто време и тоа за почит, стварно. Така? Вака сега да ми текне од тогаш кога бев тука последно нешто, не знам, Тајзи во апропо таско варијанта. Да, со Тајзи последното нешто ми беше со Тајзи и за воиднина еве ќе видиме со Гјоко Таман, еве. Да ги сите испочитуваме. Има убрзо нешто ново. Многу ми е драго ете што ќе излезе една соработка од цела во оваа приказна наша. Да, да. Вечерва е второто полуфинале во Пат до звездите. Дали сме спремни да ги чуеме кандидатите и да ги избереме тројцата родители?
Мене ме прашуваш? Ке пробаме, ке пробаме. Ке пробаме и се надевам дека се спремни, дека се расположени. Најважно е расположени, знаеш. Така. Доста расположени. Со малку трема. Тоа е нормално. Дали се уште имаш трема на настап? Значи, тој што ќе каже дека нема трема, значи дефинитивно нешто манипулира. Да. Таа позитивна трема, значи, уствари ти го прави тој момент цел, па, тоа све значи, да биде трема. Да, обавезно таа трема и те прави да се чувствуваш убаво. Но. Така. Значи, обавезно тремата е секогаш присутна. Така, одговорност према публиката. Публиката, да. Така. Вирица, твој е редот да ги представиш вечерашните кандидати. А вам ви посакувам многу среќа. Дружете се, нека ви биде убаво. Ви посакувам многу среќа. Благодарам, Криси, пред да се подсетиме кои се кандидатите од втората полуфинална вечер. Драга публико, да ви се заблагодарам што ги поддржавте и гласавте за нив на анкетата на нашите социјални медиуми. Пред да ви ги соопштам резултатите, ми сакала да ве подсетам како одеше гласањето. Од име на принцип на бодување, кај вас, кандидатот со најмногу гласови добива 5 поени, вториот кандидат 4 поени, така натаму до 1. А кај жирито од име на исти принцип, кај што ги бодува нашите кандидати, со поени од 5 до 1, каде што на крајот емисијата, продукцијата ги собира поените и ги добиваме тројцата финалисти. Еве ги овде моите кандидати. Прв за вечера ќе биде Бојан Радински. Како си, Бојан? Супер, феноменално. Повторно, имаше долг пат од Берово да не дојдеш. Па секој долг пат од Берово од овде и прв кандидат што ќе настапи се чувствуваш ли повторно уморно? Не, никога го кажав и предходниот пат, кога е музиката во прашање, секогаш полн со енергија, полн да го докажам недоброто од себе. Бидејќи веќе мислам дека сме достани со твоите професија, сакам да прашам дали имаше неколку настапи во предходните две недели? Па нормално, некои релативни настапи, прослави, моментот што се дешава во Берово, ги свиревме и добро поминавме. Без разлика како ќе се представиш во Падот Звездите, да. Дали ќе влезеш вечера во финале, што е твојот план за воиднина? Дали би продолжил така со настапи, дали би сакал да извадиш некоја песна? Па, реално, моја желба е да продолжам малце попрофесионално на ова ниво, со ова натпреварување да ми биде на оскошна даска понатаму, што ќе кажеме ние малешевци. Така да не планирам да застанам овде, сакам да продолжам на повисоко ниво малце. Баш не драго, на право место си, тука е нашата продукција за сите вас. Вториот кандидат ни е Магдалена. Како си, Магдалена? Срамежлива цело време. Одлично. Добро се чувствуваш? Супер, преубаво. Доби 3 гласа, влезе директно во полуфинале. 2 гласа. 2 гласа, си извинувам, моја грешка. На кој критикајте така најмногу ти остави печаток? Па, критика. Најмногу ми остави впечаток тоа што ми кажа да работам на тоа што сум го почнала, нели? Односно, повеќе да работам на моето пење, на мојот глас, така да продолжиш во твој стил, во мој стил, да. Дефинитивно. Одлучихме ли за Франција, што правиме? Па, уште не, тоа е мојот, мислам, желба. Не е желба, може би, да кажам, некоја идеја дека може би таму да продолжам, нели, да студирам, но се е можно, не знам што ќе се нели случи понатаму. Може би ќе останам тука, може би ќе отидам негде на друго место, но не знам сега. Многу ме мило што те видов повторно, Магдалена. Еве да одиме и кај Бранко. Како си, Бранко? Супер. Бранче или Бранко, извини? Бранко, ама има Бранче. Ние привикаме Бранче. Да. Има, да. Сите така што мали Бранче, ама веќе сум пораснат, не сум Бранче, за Бранко сум реално. На што најмногу работеше ти овие изминати недели? На овие изминати недели, како што работев на песните што треба да ги спијам, работев исто како да имав замерка за малку по-ниско гледање за сценскиот настап. Да, фокусот, фокусот. Да. Добра, тоа е сепак карактер, тоа ги е со текот на искуството, годините и така натаму. Имаше ли ти исто ни кажа дека настапуваш, имаше ти нешто последниве 2-3 недели? Во овие 2-3 недели имав некој хендикеп со повреда, па имав мала пауза. Значи, стига си спремен максимално овде на сцена, а ни се покажеш. Да. Ти благодариме многу, Бранко. Софија, ја видов во Свети Николе на настав. Како си, Софија? Супер. Тоа ти беше прв настап, како што ми напоменам. Да, тоа ми беше прв настап, каде што пеев вака на забава. И ми беше многу чест, затоа што гост беше Джина Лончаровиќ.
а јас пеев како warm-up или за загревање за жрбет. Ја те слушнав овде на сцена, те гледав на телевизија, ми беше убаво искуство да те слушам исто и во живо. Прекрасно се представи, морам да ти кажам. Дали таков ти е планот во иднина да продолжиш со такви настапи? Па, прво да видиме со песна своја, па натака ќе се покаже времето. Значи приоритет ја песна, па ќе видиме што па натам. Ти благодарам за Суфија. Како си? Одлично. Одлично се чувствуваш? Одморено? Спремно? Одморено, да. Овај пат сум одморен, спремен. Сега ќе видиме. Гледам дека си веќе поопуштен, посебно ете и во разговорот со мене. Да, да. Исто тебе, ти беше исто во баражната вечер. Така. Кој коментар најмногу ти остана во памет? Обрна внимание на сите коментари, сите критики што ми ги кажува се, обидов да ги поправам вежбав. Ќе видиме сега вечера, Мартин. Да. Ти благодарам многу. Да не ве задржуваме веќе, драга публико, ќе започнеме со Боја Радински. Најпрво ќе те прашам со што ќе ни се представиш вечера. Вечера ќе се представам со Осамено Трајче Манев. Ти благодариме многу, сцената е твоја. Благодарам. Сум во ноќта тивка и сонувам со очи отворени, го слушам твојот шепот ми. Сонувам за дните поминати, за тебе веќе одминати, и како да сакаш да кажеш не. Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста, зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се. Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста, зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се. Тивка, и сонувам со очи отворени, го слушам твојот шепот ми. Сонувам за дните поминати, за тебе веќе одминати, и како да сакаш да кажеш не. Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста, зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се. Ти што ми ја украде душата, ти што ми ја зароби младоста, зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се. Гледам насмеан си после настав, како се чувствуваш? Секако кога се пеат овакви песни, евергрини, секогаш полно срце. Спремен се ги слушнаме коментарите? Спремен секако да, повелете. Иле ќе започнеме од тебе. Супер, нема да должам, јас многу супер, мислам, стварно генерално и не расположи тука и што вика и песната се погоди, но и убаво ја опеа, убаво се внесе, даде емоција, имаше настап. И мислам дека немам некои големи забелешки.
благодарам од срце. Повеле Гјоко? Вака, јас ја кажам искрено. Од стајлинг немај да минуваш ништо. Супер си, само така продолжи. А искрено ми фалеа малку емоции. Гледам дека цело време внимаваш како ќе отпееш. И на неколку моменти ми беше вака низок малку со вокалот. Треба малце да се поработи на тоа, но може би и трема е во прашање. Но во секој случај, едно големо браво. Супер, прекрасно, прекрасно. Јас ќе идам тука направив некој критериум, мислам сега нема љутиш, најискрено ќе кажам, ќе тргнам да. Од последната, па мислам од најдобрата оценка па до ваку. За изборот на песна секоја ќе, значи една од повалите македонски песни, значи според мене текст, музика и се останато на оваа песна е прекрасно, затоа ти давам највисок оценка. Кога ја попрашаш енергијата и емоцијата, стварно ти се гледа по ликот и по тоа дека сакаш да ја пееш оваа песна, дека чувствуваш како да е твоја лично. Затоа имаш добиено висок концерт. Е, сега сценскиот настап и говорот со публиката. Тоа го пратам јас многу често. Со публиката мора да има некоја интеракција за да што викам, јако ќе освоиш публиката, тогаш ќе ги освоиш сите околу тебе. Тоа малце ми беше климаво. Вокалот ти е, да речеме, добар према, многу добар. Дали е до умор, дали е до тоа дека си пеел негде на друго место, дали е дека трема, не знам до што е, меѓутоа се осеќа, се чувствува тој момент на јака вокална способност кај тебе, само треба да се извади. И за стилот ја би идел малце по-екстравагантно кај тебе, и тоа што си висок, смеј, убав дечко, можеш да идеш и по-екстравагантно и да тераш на тоа. Тоа е мојот начин на оценување, тоа ја ти го давам како критерий. Благодарам, благодарам се. Бојан, ти благодарен и тебе. Повели кај останатите кандидати, а сега на рета е Магдалена Јаковска. Повели на сцена, Магдалена. Добра, исто со позитивна енергија. Опуштена, со која песна ќе не се представиш? Falling од Алиша Ки. Ти посакам многу среќа. Сакам многу. So much pleasure and me so much better.
гласен аплауз. Како се чувствуваш? Преубаво. Преубаво? Преубаво. Мислам дека си задоволна, така? Сум задоволна. Немам коментар. Заслуштаме си идете Ѓоко Повели. Па да не биде, знаеш. Запасуваме сега со тебе, да. Вака јас за Магдалена ќе кажам, значи перфектно отпеано, со може би фали многу мал дел на динамика. Само малку динамика фали. И уште многу малце фали да биде само опуштена и друго јас овде искрено, буквално искрено ништо не би сменил. Благодарам. Таско Повели. Изборот на песна е феноменален, скроз ти одговара на бојата на гласот, значи буквално иста оцена имам дајано за бојата на гласот и изборот на песната. Така да, тука добиваш моја поддршка свака част. Енергијата, емоцијата ти е супер на сцена, мислам и играње со камера, со публика, со сет ти е одлично, така и треба да продолжиш во тој фазон, стилот ти е супер, нема што да коментирам, мислам скроз како што треба да изгледа една музичка звезда, да речеме, сценскиот настап е исто супер, енергијата, емоциите и фацијалните експресии се супер. Секоја чест продолжи вака и ќе газиш. Благодарам многу. За крај, Иле, да слушаме и тебе. Таско, треба за крај да го оставаме вака детално. Не, значи, се согласувам и со двајцата колеги. Значи супер има боја, еве ако можам да дадам некои мали сугестии, тоа е динамиката што рече Ѓоко. Под динамика подразбирам кога можеби тоа искуството си го прави да го тргаш микрофонот кога ќе викнеш, кога ќе пееш потивко да го доближиш, тоа е таа динамика и да не се кога имаш емоција да не се претерува со многу викање. Значи тоа да биде исконтролирано. Но тоа што се пеат, нели, се препеваат песни, па затоа треба да се држите до оригиналот, меѓутоа да дадете и ваши некои примеси. Кога ќе дадете ваши примеси, тоа станува многу поубаво, повозбудливо и поинтересно и се гледа вашиот талент повеќе. Така да давајте повеќе од вашите примеси, меѓутоа задржите го оригиналот. Ви благодарам. Супер. Завршиле, тоа е тоа. Благодариме многу, Магдалена. Повелико останатите кандидати, а третиот кандидат во второто полуфинале е Бранко Смоковски. Со која песна ќе се представиш, Бранко? Со Свој. Имаш трема, ама знам дека кога ќе почнеш да пееш, ќе бидеш максимално опуштен. Па, минимално. Таа позитивно што да кажа. Секако, срикно. Starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, dance with me, make me sway. When we dance you have a way with me, stay with me, sway with me. The dancers may be on the floor, deep in my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violence long before it begins. Make me thrill, it's only you know how. Sway me smooth, sway me now. The dancers may be on the floor, deep in my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violence long before it begins. Make me thrill, it's only you know how. Sway me smooth, sway me now.
when my Rembrandt starts to play. Dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, swing me more. Like a flower bending the breeze, dance with me, sway with breeze. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. When my rainbow starts to play, hold me close, make me sway. Like an ocean hugs the shore, hold me close and swing me more. Like a flower bending the breeze, dance with me, sway with breeze. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Повторно убави реакции. Буквално уживаше, да кажам, пливаше на сцена. Да, едноставно овие беа многу убави минути за мене. Много ми е мила, Бранко, ете сега слушаме и мислењето на жирито. Таско, започнуваме од тебе. Изборот на песна, стварно, пак не знам дали сте ги планирале сите, ама за изборот на песна имам дајана највисоки оценки за сите, дали според бојот на глас или според тоа како пеете, меѓутоа, стварно сите сте си одбрале песни кои ви одговараат на вашиот глас, тоналитет и боја на вокал. За стилот и за аутфитот имам само една замерка, сако, бела мајца, така ми е малце монотоно. Знаеш како ми изгледаш, како да би можел да фураш некој байкерски панк-рок стил? Со репчето, со некој шешир, со таква ствар. Не се плаши да идеш надвор од комфорт зоната, слободно можеш да искочиш од ова и да отидеш негде каде што не си бил и да ти стои добро. Не знам, енергијата и емоцијата беа супер, вокалот беше супер, според мене имаш добра оценка. Благодарам. Продолжуваме на сетите. За настапот, мене ми беше, значи, навистина перфектно. Перфектно се. Вокалот, давам чиста петка, искрено, за вокалот. Насмевката беше нешто посебно. Искрено, буквално из целата песна беше насмеан. Буквално и така треба да биде, и така да си останеш. Вака ќе кажам за другиот, значи во модулацијата, малце нешто тука ми фалеше, дали малце негде издестонира, нешто се случи, но на пред крај се врати и беше, мислам, перфектно. Браво. Благодарам. Браво. Мене ме однесе у Куба малце со мислење да се вратам се во Скопје. Не, супер, значи има ова стои првото што го кажа Таско за облекава, значи самата песна бара малце по други бои, по друг аутфит, али добро, тоа е повеќе од аутфит точка. А што се внесува за пеење, ова што го кажа Гјоко, дека на крај супер беше, значи до тој дел, а после изгуби ми се чини концентрација. Тука осетив дека као почна да размислуваш што сите ние мислиме за тебе, и тоа може би наредниот пат ќе помислиш да се концентрираш, не ти е гајле, едноставно што ќе кажеме ние тројца или сите други. И генерално е тоа, меѓу тоа позитивно, моето мислење е позитивно кога ќе соберам све. Значи ми се свиѓа и како ја изнесе, така малце и даде нема шмек, да. Шмек си даде свој. Да. Супер. Браво. Благодарам. Благодарам многу, ти благодариме, Бранко, и тебе. А четвртиот кандидат е Софија Ангелова. Повторна насмевка, колку, значи многу сте ми слатки сите. Како си, Софија? Супер, одлично. Софија, со која песна ќе ни се представиш? Бели светови од Корина Гочева. Ти ја препуштам сцената. И благодарам. Извор извира под бели снегови, тоа срце
evo ljubav se preplavi, mraz od se rastopi. Juže veter so proleta razleja, glas od tvoj pamuk sve gde se razleja. Sama od sebe treba da iznikna i mi otvori pad. Od mene do tebe pad, ljubav moja, daj da ti daram darovi. Beli cvetovi za tvoji te obrazi, daj da ti daram darovi. Što gi razbudi ti, daj da ti daram darovi. Beli cvetovi za usni te rumeni, daj da ti daram darovi. Sonih ljubi me ti. Neko ezero leži vo srcevo, sunce vladnevno tuha se vdomilo. Neizgrejano ni tu je zajdeno, večno na ljubavo. Od mene do tebe žar, ljubav moja, daj da ti daram darovi. Beli cvetovi za tvoji te obrazi, daj da ti daram darovi. Što gi Da li si ti zadovoljna od tvojeg nastupa? Zadovoljna sam, no sigurno može i podobro. Postavljamo to da vidimo sega prvo žirjeta, ajde od Ileke počne. Pa, mislim da je super pesna izbrala i odgovara na glasot. Znači, kao što reče Tasko, site deneska izbrale baš pesni što im odgovara. Super je ispeja, onaka, stvarno nemam, sada treba da baram za da najdam nekoja golema zabeleška. Super si i tako produžim. Благодарам. Може, Јоко. Вака, јас ќе кажам, почетокот имаше благи дестонации, но, во, како да кажам, во Б-делот, крајниот дел, веќе после од половина песна натака, дојде буквално во прав колосек, буквално како што треба, и ќе го земам вториот дел, така да почетокот може би не беше баш сигурен, но... Големо браво од мене за вибратото, контролирано и прекрасно вибрато. Вибратото посебно ми се допаѓа. И една работа што малку ми засмета и ми фалеше да, значи, буквално сценскиот настав, значи, разиграност и контакт со камерите, буквално со публиката. Само тоа јас би сменил. Благодарам. Имаше ли малко трема, Софија? Одбрани се слободно. Мислам, еме, подимот е голем овде, барем има, може да се игра. Да, мислам, дека се усети малко, да. Имаше трема на почетокот, на така како што кажете, вие се опуштите. Добро, затоа реков, го земав вториот дел, така да беше прекрасно. Добро, за Јоко Муавето, ја исто го приметих на почеток, меѓу тоа на крај, мислам дека изводи се од себе, се опушти, веќе свати. Гледе, кога ќе пеете, не треба да размислувате што мислиме ние. Тука треба само да се опуштите и да влезете во музиката. Но ме интересира колку години имаш. 16. Браво. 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 Благодарам.
Браво за храброста да се пријавиш на реално шоу, мислам на тален шоу од ваков тип. Браво за храброста што можеш да застанеш на бина и да го презентираш она што го имаш како талент и како глас. Растајлинг го давам чиста петка, мислам скрос културно, скрос нормално кој што треба да изгледа една девојка и пејачка. Енергијата тука беше негде меѓутоа така, пак ќе се надоврзам на неговиот мобет од почеток до крај, се осети една разлика во твојата сигурност. Да. Каде што веќе пред крајот беше многу посигурно него на почеток. Значи крајот треба да ти биде почетокот да ти биде како крај. Значи така мора да се представуваш така. Да. Меѓутоа за годините и за храброста на за да искочиш на сцена и на талент шоу е секоја чест за 16 години. Изборот на песна е одличен, ќе се надоврзам на Илески, ќе си имате одбрано супер песни, така да. Благодарам. Софија, благодарим и тебе, повелика останатите кандидати. А стига на рете, последниот кандидат за вечерва, Мартин Милошевски. Мудро чекаш, размислуваш, пратиш, имаш предност, или? Мислиш дека имаш предност? Те види. Не сакам, еве, да ти правам трема или незгодно, ти ја припуштам сцената. Со среќа, Мартин. Време лечи се.
распатам уж не повече. Песна барам утека за се. Что я нема, нема край мене. Сите пеят, а я стагувам. Немам кому да се радувам. Мене песна не ме весели. Проклет да е, кой не раздели. Сите пеят, а я стагувам. Немам кому да се радувам. Мене песна не ме весели. Проклет да е, кой не раздели. Проклет да е, кой не раздели. Мартин, при да ги слушаме коментарите од жирито, ја да им се заблагодарам на група Круна. Ви благодариме што секогаш ги подржувате нашите кандидати. Одлични сте. Спремен си да слушаме? Спремен си. Ти задоволен си? Задоволен, се чувствував одлично. Супер. Ајде, ќе започнеме од Дьоко. Вака. Вака, ќе кажам искрено, опејано на свој начин, убави трилери. Малце ми фалеше да биде опуштен, но пењето покри све од сето тоа, барем јас така ќе кажам. А дали може да даде еден аплус и за група Круна? Дечките, еден аплус. Благодарам дечките на аплаузот за дечките. Јас ќе се заблагодарам од нивно име. Трилерите пак ќе кажам дека беа супер. Можам да кажам само продолжи така, ба тој... Благодарам многу. Знаеш, другото се. Ќе оставиме паско за тој? Ајде, како вака. Слободно, како сакат? Да, па супер беше, мислам, стварно. Ми се свиѓа што си избрал песна која што, иако единствена народна ми се чини, вечерва, но е шансониерска, малце поблиску до... До забавните, тоа е супер избор, значи никој не утна избор на песна вечерва, тоа беше топ за сите, браво. А, значи, емотивно си ја пееш, тоа исто ми се допадна, си даваш, што вика Ѓоко, своја некоја нота на песната. И тоа е тоа од мене. Сега да видиме Таско како ќе ја заокружи. Те, кажи ми, пееш ли негде уопште? Да. Имаш настап и вртиш? Настап имам скоро. Зашто имаш трема? Зашто имаш трема? Имам малце драма. Зашто? Значи, ние сме ти публику во моментот, не треба да имаш драма. Треба да се опуштиш и скроз убаво да преш. Значи, супер, не знам, еве, Ѓоко ќе се надоврзам на мобето ти на Иле, значи, и стайлингот е негде тука, плюс минус, и вокалните способности, изборот на песната, све само тремата малце, тремата, убија таа трема. Нека биде многу помала него ли што е, се срамиш, не се срами, го имаш у тебе, можеш да го изнесе. Слободно искажи се, слободно испи. Благодарам. Да, гледај во камери, гледај повеќе однос со камера него ли ние. Ние не сме, мислам, значи, утре нема да бидеме таму. Како да не сме тука? Мислам и да сме тука, ние сме ти публика, да разбираш. Само може да те оцени. Исто како на настап. Ке отидеш на настап, ке пеш, публиката ќе одлучи дали си за... Го има поставено тоа прашање. Мартин кажа дека не било исто тука на сцена и таму на настап. Е, добро, да, да, може би, да. Гледаме дека има трема, ама... Ке се опуштиш до втората песна. Па и никој да нема да го треба, некој да треба да најавиш и никој да нема, пак ќе се има трема човек. Да, да. Само најавил, никој да нема, па има трема. Секогаш. Тоа е емоција. Добро. Тремата емоција мора да иде. Ќе си скоре, со тек на време, ќе биде се што треба. Ви благодарам многу. Благодарам многу. Драги гледачи, овде завршивме со првиот круг од втората полуфинална вечер. Сега прво ќе слушнеме група Круна, подиме со жирито и нивни идеи за кариерата на нашите кандидати.
vrata, da li me sakaš iskreno? Da li si praša nade, majka ti, majka ti nade, tatko ti? Da li si praša nade, majka ti, majka ti nade, tatko ti? Jola! Češ mata, jaske te zema begalka. Neka se ljuti nade, tatko ti, i si te tvoji rodnini. Neka se ljuti nade, tatko ti, првиот круг ни се представија нашите кандидати, се помалку негативни коментари. Колку вечерва ќе ни биде тешко да ги избираме тројцата од овие млади дечки? Според мене многу. Мислам, слушнав феноменални вокали, супер избор на песни, сценски настапи, како што им доликува на нивниот стил години и израз, така да ќе ни биде многу тешко, имаме многу тешка работа вечерва, поготово самиот притисок дека е полуфинале, па тука мора да одбереме крем дола крем, така да. Ја мислам дека ќе ни биде многу тешко, ама што се мора, мора се. Мора. Сигурно веќе имате некој фаворит, не би сакала да споменувам кој би бил. Не, стварно е тешко. Немам фаворит. Се уште ќе видиме, имаат се. Надевам барем дека сме различни со фаворитите, барем. Тоа да видиме, да сме различни, барем. Поените кои ќе ги соберат, ќе видиме кој ќе оди понатаму. Таско, никако си направи ти и за стайлинг, и за брза географија. Брза географија. За една звезда да биде звезда вистинска, треба се да посети. Да. Според мене, битна работа ми е вистинскиот настап и стайлингот кај една звезда. Покренили вокалните способности и она што го носи. Мислам, колку сум, да речеме сега, јас компетентен да зборам за вокални способности поред двајца вакви мајстори, например, како што е Иле и Гјоко, кој што долго време го работат ова, мега тоа знам дека сценскиот настап, например, кај мене многу вади во некои ситуации и многу придонесува. Така да, знам дека сценскиот настап и стайлингот се многу битни кај еден артист и енергијата која што ја дава на публиката. Така да, тоа го, мислам, кај сите кандидати тоа го гледав највеќе и тоа го, да речеме, го оценував
најригорозно што можам, меѓутоа сите имаат добра енергија, сите се покажа како што знаат и во нивниот шарм и мислам дека стварно ќе биде тежок изборот вечером, меѓутоа тоа е тоа. Дали сметате дека може да се покажа во вистинско светло пред вас? Затоа што не е лесна работа да застанат на сцена, да, и има, да доловат се што друга, знаат. Да, да, ова е сепак еден вид на испит. Да, кога одиш на испит е друго, друго е кога ќе треба да испрашува. Вака, мислам дека мислам сигурно не им е едноставно. Значи не е едноставно, искрено, еве јас ќе кажам од моја гледна точка, значи да излезеш и да испееш. Може да каже некој што не пее, па да каже пример еве јас ќе бидам опуштен или знам по себе. Значи многу е тешко да земеш микрофон и да отпееш пред луѓе, пак вака ќе кажам. Како и преска што кажав, мајка ми да ме најави пред татко ми да треба да излезам да отпеам, пак треба ќе. Да, сами у собора, видиме, ајде мајка, пак ќе биде. Значи пак има таа трема. Но во секој случај ќе кажам, имаше трема, но имаше и позитивна трема. Од пејано беше, значи од таа гледна точка беше од секого добро пејано. Иако со некои благи замерки, но изборот е многу тесен, многу е тесен, многу е совети, да, отколку што замерувавме, мислам дека поише. Да, беше да. Само некој. Да. Немаше многу негативни коментари. Како што, каде што би требало да се поправат во некои многу минимални сегменти, не е тоа дека они сега како демек треба да прават некои драстични промени во нивниот изглед или, да, не знам, пеење или слично, тоа беа многу минимални ствари што може да ги направат многу поголеми звезди утре. Така. Сега се надавам дека ќе ги послушаат вашите совети да бидат поенергични на сцена, да се покажат многу подобро во овој круг. Вие не сте тие единствените што ќе даваат вечерва поени, имаме и од социјалните мрежи гласања. Добро е. Олесни. Олесни. Не е по нас. Не сте единствени. Мора да каде. Мирица, дали ќе може да ги чуваме поените од социјалните мрежи, односно сите наши следачи како гласа? Секако, Криси, драги гледачи, ќе можете резултатите и вие да ги видите на нашата Facebook страница Пат до звездите. Најмалку гласови дадовте на Магдалина Јаковска, кој што добива еден поен од вас. На четврто место е Мартин Милушевски и со тоа добива два поени. На трето место е Бојан Радински и добива три поени од вас. На второ место е Софија Ангелова со 4 поени. И на прво место е Бранко Смоковски. Бранко, честитки, значи ти си милениките на публиката. Еден аплоз за Бранко, ве молам. Сакам една насмевка да видам од сите вас и да го испратиме Боја на сцена. Дали може? Повели Боја. Je ne montrerai jamais que j'ai déjà
Моја планина, мојот дом од името далеку е. Пуштете ме да ја видам светлината. Сонцата дене силно, нека света. И птиците да се вратат на југ. Не барајте вино, испиено е. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Не барајте вино, испиено е. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Here
И ќе ти дојда на вечер, јас во зла доба, ќе ти леганам, ти в кој јасна перница. Ќе ти дојда вечер, пенџерот гори, љубов што ти носам, ќе те изгори. Јасно зла доба, ќе ти леганам, ти в кој јасна перница. Ќе ти дојдам вечер, пенџерот твори, љубов што ти носам, ќе те изгори. Јасно зла доба, ќе ти леганам, ти в кој јасна перница. Ќе ти дојдам вечер, пенџерот твори, љубов што ти носам, ќе те изгори. Марка, реакцијата од сите во студио, како се чувствуваш? Па се чувствувам одлично и многу обошта. Не крена сите на нозе пред тешките одлуки, ајде малку да се расположиме, да се насмееме и да го поздравиме и Спасен, кој што беше член од жирито во првата полуфинална вечер. Спасен, поздрав, уживаме сите овде. Прво
повеќе кажам дека ми е многу мило на сите кои ги гледаме нашите надпреварувачи како напредуваат, ги слушаат собедите од жирито и вечерва не добија ни еден коментар дека имале лош избор на песна. Оставам останатото на вас. Како сакате, почнете слободно да ги слушаме коментарите за вторите песни. Па, ја ќе почнам, они, таско да го даеш лагот на крај. Продуцински, прво да видиме продуцинскиот дел. Не, не, супер беа. Значи, ги слушале советите, се оно што кажавме, стварно и тоа искоментиравме ние. Значи, внимаваа сите поединечно на тоа што требаше и стварно беа супер. Мислам, не би одел сега поединечно ништо. Не би... Све како што треба, на крај оценките ќе ги само кажам. Одлично. Браво, дечки. Вака, јас ќе кажам дека на некои кандидати се повторува истите работи како и од предходниот настап, но барем за 30-40% беа подобри. Сигурно беа подобри, така да ќе видиме до крај. Што коментар да дам ја, да не си взимате при срце сега оценки ве што ќе ви ги даеме на крајот од ова се. Мислам, будувањето нема никаква улога во тоа каква звезда вие ќе станете и како ќе израснете во каква, мислам, во какви артисти. На крајот од денот ни ги послушавте советите од првата, да речеме од првите песни до вториот момент, например, веќе бевте поразиграни, повесели, пораздрмани и тоа треба. Според мене, мислам, не треба да ни взимате здраво за готово ова што ќе ви го кажеме сега, затоа што не е крај, има уште многу пред вас, имате кариери, имате глас, имате фонд на музика и ќе само на публиката не наплу за сите. А и за нас е една плюс, ако може. Кој се чувствува најхрабро, најспремно? Од кога да почнеме? Од мен. Мислам дека тоа очигледно. Повели таско? Реално, реално. Ја немам некој влакна на јазик целиот живот. Ја сум мета на некој цело време. Некој на кај мене пука, така да се... Ми дое време ја да пукам на кај некој. Не, се шалам. Се шалам. Не враќам на никој. Да тргнеме со оцени, ја? Мислам со бодови, ја па со оцени. Основно школу средно. Ке тргнам од најниската. Мартин, извини, тебе ќе ти ја дам најниската. Два му дам на Бојан. Од проста причина што... Бојан имаше добар избор на песни, ме... Знаеш кај ме киксна само у стајлинг. Можеш да идеш по-храбро. По-храбро од ово. По-храбро. Прави ме муабет на... По... како да речам, посигурно во севера и тоа што си, пак ќе ти кажам, конституцијата ти е многу добра, лик, коса, брада, накит на тебе и се останато ти стои за да можеш да носиш по-храбар аутфит. Тука, како да не те осеќам у ова, како да те осеќам у нешто многу помоќ. Тројка дам на Софија. Софија има феноменален вокал, например, меѓутоа и е многу срам да го искористи од почеток. Дур се уходаш, ти треба време. Мораш таа сигурност што имаш, да речеме, при средина и крајот на песната да имаш на почеток, според мене. Значи, на почетокот си лабилна, дур се опуштиш и после тоа влагаш и влагаш и тоа многу јако влагаш. Така да тоа мораш да го имаш од почеток, па се до крај да го држиш. Значи, запамти ми ги зборовиве, како што влагаш на средина и на крајот на песната, мораш од почеток. Од почеток, таа сигурност да имаш, јас сум таа, јас пеам, јас имам вокал, имај го тоа у тебе. 4 давам на Магдалена. Јас не знам зашто на Магдалена има да дајано еден бот на гласањето. Мислам дека така беше, така? Па најмалку гласов имаше, со тоа доби само еден бот. Е, да. Не знам зашто, не знам зашто. Прва работа да пееш песна на друг јазик е многу храбар потек. За разлика, например, да пееш песна од твојот мајчин јазик. Второ, да пееш песна на англиски и на француски јазик е уште по-храбар потек. Фацијалните експресии, целиот вокал, контролата на вокалот, на моменти имаше некоја нестабилност, меѓу тоа одма се поправиш и знаеш како да се извадиш од таа ситуација и со шармот го вадиш тоа кај публиката и кај, мислам, кај мене конкретно.
Така да ти дам 4 боди само поради тоа што знаеш како треба. Мислам се понашаш убо и храброста за тоа ти да одбереш песни на странски јазици кои не се твој матичен јазик е многу повеќе од тоа што е што се пружи. Така да, од мене имаш 4. И на крај Бранко ќе го остана за крај. Песните му беа феноменални, феноменално ги испеа, поготоа Sway, дури ме дигна мене, што викам ја однатре, ме раздвижи. Немам некои последни коментари, освен ти кажа. Само стајлинг од малце да отидеш на тој U-rock-rock стил, каде што, например, би можел да си изгледаш малце поише и по-добро, него ли тоа што изгледаш и тоа е тоа. Така да, мојот редослед иде Мартин, Бојан, Софија, Магдалена и Бранко. Ти благодариме многу, Таско. Удиме со Гјоко, спремен си? Да, спремен сум. Јас, вака, јас па ќе почнам од највисоките бодови. Јас првиот бод ќе го дадам, значи, моите 5 бода ќе ги дадам за Магдалена. За Магдалена ќе кажам дека тоа што забележа во самата песна, како песната да е направена за нејзи. Значи, буквално, пеење, дикција, тоа, дикцијата беше феноменална, значи, буквално, значи, во секоја смисла, значи, буквално, искрено. Емоција, јас навистина неколку моменти се наежив. Енергија имаше буквално, буквално све, значи, искрено, значи, тоа е од мене за Магдалена. 4 бода ќе дадам за Мартин. Мартин, исто така супер, енергија перфектна. Трилери, значи, вибрато, значи, буквално за песната што ја отпеа, последната песна беше навистина на своје место, буквално од почеток до крај. 3 бода ќе дадам за Софија, затоа што, вака, Софија, видете, пак ќе кажам дека вие сите заслужувате за 5 бода. Но, еве, сега сме во таква ситуација кај што мора некого повеќе, некого помалку, но се надевам дека вака ние овдека ќе ги инскомпезираме оценките и па нешто ќе се случи добро. Е, вака, Софија, отпеано, искрено, баш по мој мерак, значи тоа рустично отпеано, баш како што доликува да се отпее таа песна. Искрено, значи, феноменално. Само малце, искрено, искрено да бидам и фали таа динамика. Динамика, мислам, со микрофонот, значи, таа динамика и на предходната песна ми фалеше и сеја и на втората. А вака, два бода ќе дадам за Бранко, иако Бранко заслужува и за 7. Искрено, да бидам, и за 7 заслужува, не за 5. Супер контрола, супер работење, значи со микрофон, со овој пат беше навистина баш спремен со Таско Муабе, значи опуштено, значи буквално на сцената беше феноменален и така да си продолжиш. И еден бод ќе дадам за Бојан. Иако Бојан вака беше опуштен навистина, навистина ти посакувам многу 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 среќа, но сеја не знам, по моје мислење мислам дека погрешен избор на песна. Тоа е моје мислење, погрешен избор на песна, може би треба малце да се поработи повеќе на македонски песни. Тоа е моје мислење. Еве ќе го пуштам сеја и да кажам. Па јас нема да поединечно, само ќе кажам, мислам и може за петката да кажам само нешто. И многу ми е важно да го кажам ова, дека не е разликата од 5-1 помеѓу нив толкава. Да, значи, али да. Но мораме да дадеме, како се вика... Разликата ми е пола. Да, значи, да, пола. Не е 5-1, тука е 5-4,5, 4,3, 4,2. Толку е разлика. И многу е тешко, мислам, да пробате и сами ќе видите колку е тешко да се распоредат од 1-5. Да, значи, еден му давам на Бојан, најверојатно ради песната, може би дека не, првиот избор му беше топ, вториот беше... Мене вториот дел, искрен да видам, и фалеше, значи, погрешен да. Избор, така да... Да, и мислам дека и аз за тоа, иначе не си за единица. 2 давам на Софија, 3 на Мартин, 4 на Бранко и 5 на Магде, затоа што прво не послуша од... почеток што кажавме све за првата песна, меѓутоа и
францускиот ме плени. Да, да. Го изговори баш како што треба, мене ми е еден од омилените јазици. Песната е феноменална, се ја избрала Ти лежи, многу повише од Falling. Таа експресија шансониерска ја имаш у тебе. И се што треба е да продолжиш така. Ви благодарам. Тоа е. Ви благодариме многу и за коментарите, и за бодувањето. Сега ќе земеме кратка пауза, да ги прерачунаме со продукцијата Бодовите. Добрахме вашите поени, а и на нашите жири знаеме дека имавте многу тешка задача. Ви благодариме на искреноста. Се радиваме дека ќе промениме нечи живот. Сите сме настрпливи. Ја ќе почнам од првиот финалист, кој што имаше најмногу гласови од вас. Тој е Бранко Смоковски. Вториот финалист во Пат до Звездите. Од вас публико доби најмалку гласови, но нашето жири најмногу. Магдалена. И за крај, третиот финалист во Пат до Звездите е Софија Ангелова. Честитки, драги за сите, јас сакам сите да ви изгускам сега прво. Сите беше одлично. Ве молам за уште минута трпение, бидејќи од продукција имаме едно мало изненадување. Една ствар на сите и на момците што отпаднаа, не знам, и на сите останати. Чувствувајте се слободно, ми пишете да ме побарате за било што и да ви треба, дали ви треба текст, дали ви треба споделување на ваша авторска некоја песна каде што можам да ви помогнам на било кој начин на социјални мрежи, затоа што стварно ќе ви кажам дека беше тесен изборот и ни беше многу тешка задачата. Така да, за што и да ви треба, го имате мојот Инстаграм профил, ќе ви оставам и сега после емисијава бројеви да се слушнеме, да се видиме и да работиме на случајот за да направиме звезди, затоа што стварно заслужувате и стварно се боревте за ова и секоја ви чест. Алалда. Благодарам, многу таса. Ти благодариме многу, се надевам дека и ними значи. А сега од продукција има едно изненадување. Ние ги добивме шесте финалисти. Но продукција реши да ви даде шанса на вас публико да вратите еден од четворицата кандидати кои што излегоа од првата и втората полуфинална вечер. А тоа имате можност да го направите со повторна анкета на нашите социјални медиуми или преку SMS порака кои што ќе бидат броевите означени и на социјалните медиуми, а и на малите екрани. Значи, имаме шанса да вратиме и да добиеме седми финалист. Јас вечерва се чувствував како да сум некада на концерт. Уживав во сите песни. Многу ми е драго за тројцата финалисти, многу ми е жал за тие што испадна. Ние повторно се гледаме. Секако, еден од нив ќе ни се врати, Криси, ќе го видиме пак во финале. Така е. Многу се залубувавме оваа емисија. Многу ми беше убаво. Се разнежнивме. Имаше и доза на забава, доза на емоции. Беше одлично, баш како треба да изгледа едно полуфинале. Драги наши, се гледаме и наредна недела на иста фреквенција во исто време. Имајте пријатна ноќ. Пријатна ноќ од мене. Се гледаме. Shana.
svadba naša makedonska. Od Boga napišana, svadba naša makedonska. Ja sam si bekrija i kasmetija, ti Bog mi podari žena ubava. Nerak na srce evo, Soneja, Soneja, stoji jedna da sme zajedno. Ja sam si bekrija i kasmetija, i Bog mi podari žena ubava. Nerak na dušava, Soneja, Soneja, ja svo sreća da si ostaram. Ajde! Pratena, sudbo moja pozlatena. Odrajo ti spratena, sudbo moja pozlatena. Ja sam si bekrija i kasmetija, i Bog mi podari žena ubava. Merak na srce evo, Soneja, Soneja, stoji jedna da sve zajedno. Ja sam si bekrija i kasmetija, i Bog mi podari žena ubava. Merak na dušava, Soneja, Soneja, ja svo sreća da si ostaram. Ajde! Bekrija i kasmetija, i Bog mi podari žena ubava. Merak na srce evo, Soneja, Soneja, stoji jedna da sme zajedno. Ja sam si bekrija i kasmetija, i Bog mi podari žena ubava. Merak na dušava, Soneja, Soneja, ja svo sreća da si ostara. Hej!